Овој шкотски навивач ја вежбал песната „Македонско девојче“ еден месец, затоа што сакал да им направи чест на Македонците. So one month on YouTube, and every day, every night, I have no life, so I practice Македонско девојче. And I forget all Scotland songs, I just sing Македонско девојче. Ова е само дел од атмосферата во кебапчилницата К, каде вчера вечер се забавуваа шкотските навивачи заедно со уште неколку наши фанови. Шкотски и македонски знамиња, традиционални носии, многу песни, пиво и големо расположение. На Шкотланѓаните им се допаѓаат многу работи во Македонија. Beer, the Skopsko, oh, beautiful, very beautiful. We like the food, the girls and the beer. Yes. The girls. Oh, the girls, very beautiful. But we also like the sunshine, because in Scotland we don't get the sunshine, so, oh, the burek. So the burek. Cheese and meat, and they're both very nice. And also the rakija. Rakija. You like that? Oh. На забавата присуствуваше и едно момче од Канада кој допатувал специјално за натпреварот. Македонија ми е во срце, така што особено прв пат ми е за утакмица, али дефинитивно не ми е прва утакмица која што ќе ја следам. Разговаравме и со организаторот на оваа забава, кој честопати контактирал со навивачите на Шкотска и сакал да им покаже како изгледа една забава во Македонија. Сакавме да ги донесеме на некое место каде што ќе може да ја осетат македонската атмосфера и да пијат македонска ракија, да јадат македонска салата, шарска плескавица и да осетат вистински, да ја осетат Македонија на тој начин. Затоа ја направивме оваа мини забава тука. Звукот на гадите беше исто така присутен. На навистина прекрасната атмосфера со шкотските навивачи не покани и на по едно пивце. Се надеваме дека истата атмосфера ќе продолжи и во сабота на градски. На здравје! Браво за Холанџаните. Америка и официјално го има кандидатот за најмоќната